Собранискиот спикер Талат Џафери денешната пленарка ја стартуваше на албански јазик. Зоња за три депутати. Е хапсан третите дит на Кувендите Република Самачионис. Техничките причини беа пречка за Џафери да зборува на албански уште од првиот ден од објавувањето на законот за јазиците во Службен весник. Негодување од пратениците на ВМРО-ДПМН велат дека со ваквото однесување Џафери го крши деловникот за работа на собранието. Ова што го правите денеска е спротивно од член 3 став 1 од деловникот за работа на собранието на Република Македонија, кој што вели: во работата на собранието службен јазик е македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. Џафери уште еднаш им објасни на пратениците на опозицијската партија дека законот за употреба на јазиците веќе е во сила. Еден лиѓе тера, че кант бен ме чоште не продаримите дјуве, да дуете хармонизовајме лиѓе пред дјуве на фатра ниви. Па е нукнен куптан, че е дрета пред продору дјуве, а што е позулува. Е дита. Умпата дуримин, че ни вјет пресен гамиратими и лиѓе јанар дјуве штат млит, тет млитас, дерин јанар дјуве на млитас, че кретарин штетит Иванов тен држецовет дет куптон че нук мунт да пенгон пуна на парламенти да вулнети на шумици парламентари. Во дебатата се вклучи и координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митревски, кој рече дека концептот на оваа влада и парламентарното мнозинство е градење едно општество за сите. Јазикот како еден од столбовите на тој концепт, јазикот како еден од столбовите на тоа општество, служи за да се разбереме. Јазикот е придобивка на сите граѓани на Република Македонија. За нас, како пратеници од владеачкото мнозинство, многу поважно е што ќе зборуваме, многу поважно е да носиме закони кои што се во интерес на сите граѓани на Република Македонија, и на македонците, и на албанците, и на турците, и на ромите, и на сите останати, отколку на кој јазик тоа некој пратеник ќе го направи. Инаку ВМРО-ДПМН пред неколку дена до Уставен суд поднесе иницијатива за оценка на уставноста на законот за употреба на јазиците, со кој се унапредува службената употреба на албанскиот јазик.